Можете се прашате, каде сега на овој свет Том ќе најде топла вода, толку преубаво да му биде, да се бања, да си помину убаво, прекрасно. Може вие ќе се прашате, ма ќе ве држам во... Па како си како, со мистерија малку поврзана, малце во состојба на некве копке. Доколку прашувате каде се наоѓа моментот, се наоѓа прекрасно во место што има топла вода, што е прво уживанција. Меѓутоа, не е тоа да ви покажам само дека ја можам да уживам, туку се наоѓаме на прагот и на почетокот на една нова селска авантура. Нормално, како и за сите репортажи до сега, така и ова мора да ја најавиме спектакуларно. Овој пат се наоѓаме во Скопскиот регион, станува збор за село Катланово, кое што има околу 170 домаќинства, околу 500 жители, има црква Свети Никола, ама затоа па селска слава име Свети Илија, ја слават масовно од 300 до 1000 луѓе, им доаѓаат на гости, а инаку вообичаено во минатот имало преку 3000 гости. Ја, во последниот период почнаат да слават и Свети Никола, од 2001 па наму ја имаат изградено црквата Свети Никола, горе на целот имаат манастир Свети Илија. Меѓутоа, па ја ако ви кажам се и нема да биде интересно, нели? Ја ќе продолжам да си уживам, вие бидете таму кај што сте, бидејќи не само вие посабајле да се спремате, да се договарате и да уживате сркни малце топло чајче или кафе и гледа репортажата. Не, вие сега ќе поседите, заедно ќе уживаме. Вие дома, јас тука и ја започнувам репортажата, наречена село Катланово и да започнеме да ги откриеме убавините кои што ги има, освен ова место каде што јас се наоѓам. Зар не? Пратете и започнуваме. Може се прашувате каде се наоѓам, меѓутоа јас сум на вистинското место, на вистинската локација на среќа во село Катланово, каде што е, се разбира сонцето од Кутлеш или од Вергина, знакот на луѓето кои што тука го обожаваат, го почитуваат и затоа се оставиле на сред плаштот. А со мене како соговорник Зоран Никчевски, председател на местна заедница кој што ќе ни каже информација Д плюс за село Катланово и се до тоа што вас интересира, мене ме интересира, сите што ја гледаат репортажот и ги гледале овие репортажи ги интересира, а тоа е прво. Добар ден. Добар ден. Тоа што ме интересира е како селото Катланово го добило името. Од каде Катланово? Името, по некои преданија, по старите што кажуваат, Катлан или Катланово како топонин доаѓа од турски збор. Катлан значи тигар. Тигар? Да, значи тигрово место. Так... Специална единица тигри? Да. Е, значи Катлан, на турски тигар. И од таму? Да, и Катланово. Има и неколку други преданија, јас тоа сум го слушам и тоа го знам. Работата е што тука порано имало тигри или народот е ко тигри тука, ко лавови нешто? Може, може да се каже так. Као тигри, да. Так. Во однос на село Катланово, можеме ли да кажеме прво каде се наоѓа? Така, географска одредница да му даваме некаква, на колку е оддалечено од најблискиот град? Па, од, значи, од главниот град на Република Македонија, Скопје, 25 км до центарот, а исто така и... Наредниот што е доле, до Велес, исто 25 км, значи на средина. И ви повеќе се чувствувате дека припаѓате кон Велес или кон Скопје? Па, како да кажам, порано луѓето иделе на пазар повеќе во Велес. Так. Пошто земјоделците им требало земјоделски работи, таму повеќе се работи. Но сега повеќе во Скопје. Сега сите работат во Скопје, Катланово е под Община Петровец, но Скопје... се води исто како село кое е под Скопје. Колку села има во Општина Петровец, каде што е вклучително и Катланово? Па, има повеќе села. Околу 17? 17. Околу Катланово се Брезица, Кожле, Летевци. Па се соседни села? Да, соседни села. Значи, Летевци, Влаце, Бадар, Кожле и Катлановска бања. Да. Мене што ме интересира е колку домаќинства, колку жители има во село Катланово? Па вака, во Катланово домаќинство има околу 170.
Значи 170, но жители околу 500, но повеќето се надвор. Значи почнува да повеќето се надвор во странство. Така, како мислите, се иселуваат од тука, заминати се странство? Да, повеќето. Да. Кажете ми во однос на водовод, во однос на основни услови за функционирање. Дали имате водовод, од кога водовод, атмосферска фекална канализација, дали е направена, спроведена? Постои водовод, Катланов има меѓу првите во цела околија. Значи 72 е започнат со, значи, самото население со самопридонес се организираат, работат и со помош на Гази Баба тогашто е изграден, 72 е почнат, а завршен е 73 или 4. Така. Тој период. Иначе пред 4 години со помош на локалната самоуправа изграден е и фекална канализација, која се уште не е довршена, еден крак има од 2 км, но ќе видиме се тоа понатак. Бидејќи кога даѓаме наму, видиме дека сите пристапни патишта се асфалтирани. Дали тоа значи дека повеќе се чувствувате како приградска насела и живеете градски живот тука, или се уште има луѓе кои што се занимаваат со чување на живина, стока, обработуваат земја? Па земјиште нешто се обработува, но повеќето стока не се чува воопшто во селото. Живина? Да, живина слабо, повеќето се вработени во Скопје. Тоа е тоа. Функционирате, терате градски живот. Да, добар живот. Така. Дали има услови, еве се, вие како председател на местна земјица, има ли услови за млади брачни парови да дојдат, да се населат? Има ли простор каде? Има ли државно земјиште, доколку сакаат да земат, да купат, да се изградат дом свој тука? Дали има такви услови? Дали нуди такви услови општината, воедно и вие како местна земјица? Као местна земјица, ние, знаеш, малку се намалени правата, но локалната самоуправа, тоа најбо таму може да ви каже за државни земишта. За приватни земишта плацеви има. Има. Зашто Катланово е целото опружено со викендици. Да. Најмалце, да не претерам, 200 викендици има во околу Катланово. Да. Значи со самиот дел на Катланово. И мислам дека многу брашни парови од Скопје продават становите и доаѓа да живеат тука. Тука, предпоставам, го немате тој проблем со загадување, со тие работи. Не, немаме никаков проблем, не. Така, ако кажеме, зашто гледам околни ритчиња, тука едно, две, три, имаат ли имиња ритчиња, ако сакаме да кажеме дека се наоѓа во подножјето, затоа што сите страни е некако со ритчиња барикадирано, заобиколено Катланово, како му се имињата? Па, имаме неколку ритчиња, значи, јас сум помнат, но ги знам, тоа е семенски рит. Добро. Да, таму има Дјуров камен во на кебањата. Ова е Тотинци. Овој дел е Странка. Инаку Катлано е поделено на два дела, на Гордо и на Долно. Така се поделени и малата? Да, Гордо мало и Долно мало. И кој бил подобар во фудбал? А, фудбал. Оценат проверували. Па Гордо мало, пошто сум ја. Пошто таму. Да. Така. Може да ми кажеш кога веќе збориме дека е поделено селото на Горно и Долно мало. Има ли некои фамилии кои што се попознати, по битни, поважни или едноставно оставиле впечаток во однос на сочување на селото такво како што е? Па повеќето знам за две фамилии кои се дека се водат како староседелци. Едната е Чочевци, другата од Мочкови, што после тоа Ангелеви, после тоа доаѓаат од Кожле фамилиите, од Брезица, од Блаце и Катланово се населува од, значи, од локалните села. А има ли информација кога е формирано, кога е основано? Катланово после 10-та година, 1910-та. Да. На која надморска висина моментот се наоѓаме? Исто како Скопје или сте на подрум? Слично на Скопје, да, исто. Знаеме точно колку, зашто имам тука паметен телефон, може да ја прашам. Да, мислам дека на исто, може да е малку повисоко, но исто тука. Ајде да видиме. Додека проверувам јас, мене ме интересира како дали кога се доаѓа од Скопје на кај Катланово има соодветно сигнализација за да може лесно да се најде селото, лесен пристап, дали има до селото? Да, има во сите села, значи има постојано
огласни табли, значи Катланово, Катлановска бања. Така. Тоа значи на 250 метри надморска висина, да. Некој за сите некој ше не знае. Да, малце повисоко од Скопје. Скопје на 225, така? Не, Скопје на 290. А? Пониско. Може. Да. И друга работа што ме интересира е има ли река што проаѓа низ село? А, да, да, река која е богата со многу риба. Јас сум рибар. Тоа е река Тапчиња. Тоа се наоѓа, значи. И што се лови од пчиња? Па во овој период има бојник, клен, мрена, но има и многу сом. Многу сом кој он се храни со многу риба исто така. Да. И, но дали е сега погоден период за сите некои што се рибари за да може да. Да, да, да. Овој период, значи најмише јаде сега попадиката и бојникот и сите се носат дома полна кошичка риба, да. Добро. Ете, апел до сите оние кои што се рибари, сакаат да се пробаат, еве на пчиња може да дојдете, периодов пред празници, после празници, чисто си пробаат среќата. Да, да, да. Зоре, не само можам да ти заблагодарам, затоа што одвои време да им презентираме и да им покажеме на сите оние кои што не гледаат, како се живее во село Катланово, на кој начин функционира селото и сите оние работи кои што се како основни информации за да може да го запознаат селото и едноставно да го презентираме. Благодарам. Кога сакате, повелете повторно. Ќе дојдеме обовезно ние, че има разделени вака, убава средина како што е, а не може да утнеме. Благодарам уште еднаш, голем поздрав и секој да уругаме, пријатно. Како што може да видите, се наоѓаме во дворното место на Црквата Свети Никола во село Катланово. И тука сме со причина за да дознаеме информација 2+, околу тоа на кој начин луѓето тука ја практикуваат верата и да дознаеме некои интересни и невообичаени работи, нешто што никој по досега не сте го видели, не сте го дознале. И едноставно да продолжиме со нашето истражување или да го започнеме нашето истражување за село Катланово, се што е интересно. Ви носиме на тасна, вие само треба да седите да се лавајте. Како соговорник го имам Перковски Тоде, еден од луѓето кои што се највични, најспособни, најупатени во тоа да ми кажете сите информации кои што ме интересираат поврзани со Црквата Свети Никола. Добар ден. Добар ден. Првично јас би сакал да ве прашам вас, која е селска слава на село Катланово? Светилија. Светилија? Да. А зошто тогаш немаме црква Светилија, туку црквата Свети Никола? Тоа е од оправдани причини, немаше да биде селска слава и црквата во исто место, поради тоа што имаме ние веќе манастир Светилија тука, да. И кој што славата делумно таму се слави, а црквата е само како објект кој што селото се одлучи да ја изгради и да ја даде едно посебно име, бидејќи у околината нема Црква Свети Никола, и затоа е одбрано тоа име. Така, тој светец да биде заштитник. Да биде заштитник и од полупоеќе селото ја слави таа слава. Така. Колку цркви има ватарот на селото? Ватарот на селото е само ова. Само ова. И манастирот Светилија. И манастирот Светилија, да. Кога веќе правиме мове дека славите Илинден, 2 август, да, Светилија, на кој начин се слави, на кој начин се подготуваат селаните? На кој начин, еве, 1 август е денес, утре е 2 август, што правите по дома? На кој начин се подготуваат луѓето? Една работа. Прво, тоа се стари традиции кои што се останати од старите луѓе и се продолжува и понатак. Се прават манчи, се прават слатки. Се подготувате за утредента за слава? Да, за утредента. И наредниот ден, не е битно кој ќе ти дојде на слава, вратите се отворени и тука не е битно дали е роднина или пријател или познаник или непознаник. Доаѓа се едноат на маса и се почиња со сервирањето на јадењата. Мене ме интересира како започнува денот на 2 август. Доаѓа прво поп, па држи божествена литургија. Да, божествена литургија се држи која ќе се заврши со тоа. Колку од селаните се присутни на литургија?
Pa se zavisi, ne može brojčano da se kaže, ali... Ali ima, ima golema posjetnost. Ima dosta posjetnost, da. Tuk ima... Da li denta crkvata dava ruček, dava prethodni den večera? Ne. Ima nešto ne, tako? Ne. Znači, se sluša liturgijata i svi da cite po doma? Liturgijata i cite odat po doma i... Si čekat gosti? Si čekat gosti, da. Колку вообичаено имате гости, ако речеме по куќа, по домаќинство, колку во просек може да се каже по домаќинство или колку на цело село има гости? Па видете, порано беше тоа малку помасовно, бидејќи селата беа пуни со селани. Сега се све тоа е све емигрирано, многу мал број има. Не е таква посетеност како што беше едно време. Овде ка на времето имаше три пара музика. Так. И тука доаѓа, да ви речем, може би и по 2-3 илјади души на таа слава, разбиеш, тука. А сега? Сега дали има 2-3 сотени души, дали ќе се соберат во глобала, во цело село. А колку домаќинство има во цело село? Па, ако идеме по она што водиме евиденција, тоа е негде околу 170 домаќинства, се све укупно со викендаци, со викендаши. Добро, и сега ако кажеме 170 домаќинства, да. И кажеме 300 гости, тоа значи по 20 гости у куќа? Не, тоа е што се викендашите, кажувам. А иначе село, тоа е негде околу 50 куќи. Тоа му доаѓа. 50-60 куќи, по 20 гости? Па доаѓа. Околу 1000 луѓе треба да дојдат? Па, од 300 нагоре е. Али минимум е 300 души. Тен да ви се погоди никој да не ви дојде на слава, да. По 300 луѓе да ви дојдат. Инаку, ако дојдат, како што си знаат, 10-15, тогаш ще... Сега, видите, останати се многу малку жители. Добро, ма ние сега со репортажи што ги правиме, сакаме да им посочиме на оние што се млади брачни парови, на новите генерации што доаѓаат, дека живот има и во село, дека е интересна и убава средина и дека може. Имате вие водовод, имате атмосферски, имате фекална близост, сте град, значи. Така е. Има поволности за да може да се живе културно и нормално. Видете, на времето, 82 година, ова село е прогласено за споменик на природата. Ова село значеше многу за Скопје. Беше издувен вентил на Скопје. Овде кад цело Скопје доаѓаше на излет во Катлановска бања. Дали го има задржано се още приматот на издувен вентил, односно на природа, на сочувана природа на Скопје? Затоа што неколку што може да видам, убаво е, се обкружени с убави зеленила. Тука е прекрасно во пролет, лето. Селото, како селото е феноменално. Так. Много чисто, много фино. Бидето, има некои работи кои што сепак треба да се обрне внимание, бидејќи ова село на одреден начин и место да иде напред, некои работи го кочат. Добро, да се оставиме тие што се стручни за тоа. Али убаво е, еве сега гледаме, пак почнаа да градат викендици. Па сакам да ви кажам, тие што се... Се враќаат, од Скопје се враќаат овдека, доста има прилив. Селото е обезбедено со вода, со струја, со канализација, така да... Убаво е селото. Так. Во однос на црквата, Свети Никола, кога е изградена? Колку време постои? И зашто после толку време сте се решили да изградите црква? Му се сонило на некого, му се дало некаков предзнак, предходно имало тука црква. Која е историјата позади градењето на црквата? После одењето моје во пенсија дојдов, ја се вратив назад во старото огниште, откаде што и потекнув. Фактички, од тука потекнув во цело Катлано. И у сите села имаше цркви, само у Катлано немаше цркви. Бев избран за председател на местната заедница тоа време, одма после тоа, кога се дојдов овдека. И дојдоме на идеја, селаните на еден состанок донесоме одлука да градиме цркви. Црквата е почета 2001 година и во рекордно време имавме спор малце со геријатрија, бидејќи ова е старскиот дом,
бившиот старски дом. Ова? Да. И они го имаа во владение земништа. Па скоро две години не малтретираа околу земништето да им го отзема. Успеав некако преку првиот министер Тофовски, пошто заедно беме волонтери во Црвен Крст, работеме, преку него успеав да им го отземам земништето и почнеме со град. Односно да го добиете, не да го отземе. Тоа е, така оцемеш и да го добиваме. Грубо звучи одзимање, по-убаво го добиваме земништето. Добро, процедура има дојка да ја добиеш, разбираш. И го добиваме земништето и во рекордно време од 3 години ние успеваме да изградиме црквата и да ја пуштиме во оптек. Од каде планот, нацртот и кој едноставно ви кажа дека црквата вака треба да изгледа? А... Или вие рековте? И зашто ние... на овој дел тука се решите? А... Зашто тука, на овој простор? При овај урбанизирање на селото, извршиме урбанизација со првата општина Петрова што беше, извршиме прво село што е урбанизирано на тлото на општина Петровац и Катлано. И во тој проект беше поставен овдека верски објект, односно црква. А предвидено уште тогаш? Да. Само што не било реализирано? Што не беше реализирано. И на основу тоа, Панче Ковача. Вие рековте кога веќе да. Пишено дека таму треба, да, таму ќе го направиме. И тука ќе ја правиме црквата, а тоа беше и желба на цело село на селаните да биде усреде село црквата. Браво, чим сте здружни, сложни. Да. И тука донесоме одлука и тука почнеме да градиме црквата и за рекордно време една од најбрзо изградени цркви во Македонија, од ново изградените цркви е оваа црква и пуштена е во Од каде е нацртот, пак ќе прашам, не ми кажавте за вака да изгледа? Ви спомнав, јас, а тоа е идеја наша со црковниот одбор и Панче Ковача. Он архитекта е, а иначе беше и началник на урбанизам во Обшија Петрац. Он имаше нацртано, он имаше предвидено како да изгледа? Он, да. А добивте ли амин од МПЦ? Па, уште Део Михаил, која беше владика, оде го добиме амин и со него ја крстиме и црквата. Браво, браво. Кога е осветена, 2004-та? 2006-та. 2006-та? Да, е пуштена така. Црквата. Така, и внатре е целата фреско живописана? Па, можете да влезете да шумите. Не, ние ќе влеземе посекако, ќе ги поканиме да дојдат со нас, да влеземе, да видиме, него чисто да ве прашам внатре. Да ние... Кога ја пуштиме во оптица, беше само делумно, горе беше да, исцртана и еден дел страничите дзидуј. Део Стефан малку се плашеше дека не ќе успееме да направиме, али јас му дадов чврсто обеќање. Он прво викаше, дај прво да насликаме, да дотераме, па после да пушеме. Јас му одговори со овие збори, Део Стефан, пари немаме. Ние ќе си ја средиме. Луѓето да почнат да доаѓат и полека, кој ќе видат луѓето дека има убав храм и ќе почнат со донации да се догради црквата. Вака сега, мене што ме интересира, дали селото слави Свети Никола? Не, слава. Дали го обележувате тој ден? Обележуваме, да. После, прво го обележуваме денот, сега и званишо више, еве, 5 години, 6-та, со оваа година, 6-та година, како ја славим и славата Свети Никола, летен Свети Никола. Так. Вие имате освен, што кажеме за црквата, сите убави работи, вие ќе бидете на линија, односно ќе не прадите, за да може да дојдете со нас да бидете внатре колку има. Меѓутоа, вие имате една прекрасна, неверојатна, несекојдневна, ни цела Европа невидена работа. За што станува збор? Може ли да ми објасните? Затоа што имате и камбанари, имате и црква, ама на камбанаријата има нешто специфично. Жално е што таа личност веќе не е жива, е убиена во аеродром, е донација на камбанеријата која што се наоѓа во кругот на самата црква.
Таа е единствена во Европа, бидејќи има 18 метра и 18 сантима фреска, која што нигде каа нема. Требаше да ставиме во Гинисова книга како уникатна. Ама таа ни цел свет ја нема или ни за Европа? Не? Само у Европа. У Европа ја нема. Добро. А у светот не знаеме, не се виле, али... Значи, ова, Европската книга на Гинисови рекорди можеме да... Книга може да се внеси во Гинисовата книга како единствена камбанерија која што... Има фреска на неја. Има фреска на неја. Од 18 метра. 18 метра и 18 сантима е фреската, а круната горе е уште скоро 2 метра, тоа е 20 метра комплетната височина е на камбанеријата. Кажете ми вака сега, прво, откаде дојдовте до идеја за да се направи токава фреска? И што значи фреска? Не е ли тоа само нешто што е изцртано внатре или од надвор на црквата? Откаде тоа да биде како фреска на камбанеријата? И дали тоа по сите правила на црквата е во ред и признаено? Видете, оно... постојат идеи давнешни, каде што луѓето ги остварувале. Ова е идеја на покојниот, ќе го спомнам, Димитрачо Јовановски, фамилија Јовановски, од Штипони се иначе. Тоа е негова идеја, со тоа што при самата градба на преската седнаме и разговара. И он ние објасни идејата и ние ја прифативме како таква. Јас тогаш отио кај у митрополија да им пренесам дека... Од митрополија што ви рекао? Они рекао, слободно, што сте замислили на крај, ние ќе видиме што сте направиле, дали е тоа убаво или не е убаво. Која дојдоа, која видоа, од како ја направиме, они беа прапирани. Рекла, не, амин, имате два амина, само терајте напред. Ето, тоа е тоа. Браво, браво. Чичко, тоа мене ми е кеф и задоволство, видеќи имате нешто посебно, ако ќе начекам ваква некоја работа, се радувам затоа што тоа е одлика, бележе на овој дел, бележе на македонштината, на православијата, на сите оние убави работи. А сега ве поканувам заедно со Чичко, тоа да влеземе внатре и да видиме со кој убави не располага црквата, каков иконостасот за кој што не направивме муабет, сите останати убави работи, икони, фрескопис, живопис, све што има внатре, да исповидиме, да си оставиме паричка, да запалиме сеќа, се прекрстиме. Но си да нише некако што личи и доликува на еден верник, нели? Вие по нас и да видиме со кој бавини располага црквата Свети Никола во село Капланово. Не, само ние. Ајде, повеќе.